Сенаторке, денеска бивте во посета на Македонското собрание, имавте таму средба со парламентарците. Како ја оценувате таа посета? Најпрвин бевме почестени што имавме посети од такво ниво, бевме пресрекни што се сретнавме со нашите колеги пратеници од Северна Македонија, затоа што за нас е многу важно да имаме во живо таква размена за она што ќе се случува наредните месеци, а тоа ќе биде многу важно за мојата земја, Франција, но ќе биде важно и за вас, бидејќи ние сме овде за да го подготвиме француското председавање со Европската Унија, кое што ќе почне на почетокот на 2022 година и за нас е многу важно да имаме таква размена со вашите министри, со пратениците, за да може уште еднаш да ја повториме француската поддршка од Сенатот. Сенаторе, остана горчина во македонската јавност по октомврискиот самит на Европската Унија пред две години, кога Франција практично не се согласи, односно Советот на Европската Унија не донесе одлука за почеток на преговори со Северна Македонија и со Албанија, барајќи да се промени методологијата на пристапување во рамки на Европската Унија. Сега, како што каже и сенаторката, Франција од 1 јануари го презема председавањето со Европската Унија. Што можеме да очекуваме во однос на проширувањето? Прво сакам да ви кажам, господјо, дека и ние сенаторите страдавме од таа состојба затоа што секогаш сме поборници да се отворат преговорите за членство со вашата земја. Но сега сме многу поспокојни затоа што председателот на нашата република ја превзеде насоки за таа тема и јасно го кажа тоа, и го кажа тоа јасно и на бугарскиот председател, затоа што таа земја представува пречка сега на тој пат, но председавањето со Француската Унија ќе биде од страна на Франција од 1 јануари и чувствуваме веќе први сигнали многу силни и искрено се надеваме дека се ќе се биде добро и мобилизирана е целата земја за тоа. Како го замислувате тоа? Бугарија на 14 ноември оди на нови трети поред вонредни парламентарни избори и двајцата зборувате дека се надевате на почеток на преговори меѓу Македонија и Европската Унија, одржување на првата меѓувладина конференција. На што го темелите оптимизмот дека тоа е можно, сенатор? Знаеме дека роковите притискат, особено кај бугарска страна, и француското председателство ќе стане ефективно на 1 јануари, и затоа продолжуваме нели да остваруваме контакти, но јасно е дека во перцепцијата која што ја имаме кај француската страна и кај францускиот председател, дека стапуваме нели со председателството од 1 јануари и ке се обидеме да се изнајде решение прифатливо од двете страни и сите контакти кои што ги имавме досега ни остават простор за надеж дека е тоа возможно. Како ги разбирате, сенаторке, изјавите на македонските власти кога велат дека Европската Унија со прифаќањето на бугарските барања Македонија да признае историски корени на својот јазик и историја всушност настапува антиевропски? Тоа го кажа и премиерот Заев, тоа го кажа и вице-премиерот за европски прашања Димитров. Се сретнавме со вице-премиерот Димитров и на вистина неговото објаснување е праведно во однос на нели јазичното прашање и спорот со Бугарија и во реалност историската димензија и лингвистичката димензија не се директно поврзани со европските вредности, вредности кои што Северна Македонија сака, кон кои сака Северна Македонија да пристапи и не треба да го заборавиме она што е реалност, односно таа голема желба да се биде дел од таа заедница. Северна Македонија е дел од европскиот континент и денес нас ни се чини дека би било неправедно доколку Балканот не интегрира во таа европска заедница кон која има аспирации. Сенаторе, ке дозволи ли француското председателство
билатералните спорови да станат дел од преговарачката рамка. Се зборуваше за отварање на 35-то поглавие. Бугарија инсистира на тоа. Каков ќе биде ставот на француското председателство? Ние сме француски пратеници, знаете, и не може да зборуваме во името нели на извршната власт, но ние воопшто не сме благонаклонети за увезување на билатерални спорови во Европската Унија. Тоа ќе биде кажано и гласно, но тоа е и приоритет на францускиот председател да избегнуваме да се наоѓаме во таква состојба. И денес постои едногласна одлука за почеток на пристапните преговори, отварањето на преговорите. Навистина, тоа е одлука која што е донесена од сите, но само постои таа реална пречка која што треба да се надмине. Но реалната политика е следна да се земе во предвид тоа и стоиме на истиот став за отварање на преговорите. Ви благодарам за разговорот. Мерси аву.